Ако ние заедно со Европската Унија не ги делиме истите вредности, тогаш дека нормално нема да сакаме да бидеме дел од некоја унија со која што немаме исти принципи во случај на неприфаќање на тоа што ВМРО-ДПМНЕ го има и го негува како вредност. Така што ќе ги искористиме сите алатки за стратешката цел на Македонија да биде членка на Европската Унија, кои што ни стојат на располагање, а тоа е висок капацитет на дипломатија, борење за правата на македонците во Бугарија, овозможување на стабилна држава која што нема да има висок криминал и корупција и која што ќе биде рамноправна и ќе може да дејствува внатре во рамки на Европската Унија, така ќе се обидеме да ги промениме состојбите кои што ги донесовме. Доколку наидеме на отпор, доколку наидеме на европски вредности кои што не биле дел од самото создавање на Европската Унија во минатото, тогаш се разбира дека тоа беше изјавата која што претседателот Мицковски ја употреби. Ќе може малку, Да, може, да, да. Значи, што туку кажавте дека со вас не би влегла земјата во Европска Унија. Немојте, ве молам да бидете толку цинични, бидете малку сериозни. Кој од Бугарија најмногу ги разгорува